Haydi, haydi Mırdı. Haydi be, tır çay. Mı, jolto lavçı. От къде излезе ова па сега? Цел ден тебе те бараме, лавче, каде беше до сега? А? Се колнам, се колнам, дека не е како што изгледа, ти се колнам. Осман, кажи му и ти нешто, ајде. Зарем не е време сега ти да настапиш? Илкнор, види, јас сум многу нервозен, во ред? Ајде, оди си, да не ти се истурам тебе не крива ни должен, ајде. Мој жолто лавче, без потреба се нервираш. За джабе љубомориш. Помеѓу мене и Осман нема ништо. Не откажувај се толку лесно од девојката што ја сакаш. Ти ветувам дека ти си единствен. А, девојче, те молам, тргни се и оди си, те молам. Осман, те молам, тргни од овде. Јас се шокирав, Бариш. Моје жолто лавче, слушни ме. Татко ми е виновен за сето ова. Тој сака да се омажам со Осман. Ако кажеш дека ми простуваш, ти ако ветиш, дека ќе си го подигнеш моралот кој ти е опаднал заради безпотребната љубомора, ако ми кажеш дека ме сакаш, тогаш ти ветувам дека веднаш ќе ти ја пуштам ногата. Девојко, слушај, јас на вистина... Бариш, не сакам да ми се обраќаш со таков тон, те молам. Кажи ми дека ме сакаш, ајде. Леле. Илкнур, јас тебе многу те сакам, јас сум многу заљубен во тебе и не можам да спијам заради тебе. Добро ли е? Добро е? И јас те сакам, моја жолто лавче. Чекай. Господе. Полека. Леле, колку сум среќна. Добро. Добро. Сега жолтиот лав треба малку да оди да одмори, во ред? Секако, секако. Добро? Секако да. До гледање. Ме сакал тој. Ме сакал. Дадо, што стори тато, каде? Добро е, се е во ред, расположене. Ми рече... Ми рече поздравија Емине. Ми рече да ти кажам да не плачеш и да бидеш горда и справена. Добро, ти си голема девојка. Зошто плачеш? Не плачи, се е во ред. Ти мене ми зборуваш, ама ти цел ден си плачела, ете, гледаш ли? Добро, во ред, не зборувај така. А дедо, што прави? Многу те измори? Не, цел ден спие тој. Ај. Ама дедо не спие до толку досна? Јас тотално изумив. Ама не мине. Сестро, не за джабе тато вели да ве чувам и јас истото го мислам. Ај, останав без глава. Ти, што да правам? Ме. Стилјав пред дома, Фатиме. Си дојдовме дома, Харил. Ајде, влези дома. А ти, Фатиме, нема да дојдеш, а? Види, внуците ни се пред врата. Не чекаат. Ајде, дојди. Јас не би те оставила сам, Халил. Се додека си ти жив и јас ќе бидам. Кога ќе се смееш и кога ќе плачеш, јас ќе бидам до тебе. Јас не би те оставила сам. Оние кои се сакаат никогаш не се разделуваат. Јас многу ме фалиш, Фадиме. Немој да си одиш. Те молам. Кога ќе дојде време, ќе бидеме заедно, Халил. И не престанувај да мислиш на мене. Ако престанеш да мислиш, ќе летнат сите спомени и на крај ќе ме заборавиш. Зарем сакаш да ме заборавиш? Јас не сакам, Фадиме. Не сакам никогаш да те заборавам. Никогаш не, нема да те секој заборавам. Секој ден пи си ги лекувите и живе си го животот. Сакај ги внуците и синти, макар и да сгрешат, прости им. Ти си поголем, не заборави. Продолжи се од каде што си почнал. Ако си среќен, нема да ме заборавиш. Не заборавај, Халил. Пи си ги лекувите. Не заборавај. Сакај си го животот. Животот е убав ако љубиш. Немој да заборавиш. Те молам. Не заборавам, Фадиме. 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 Јас никогаш нема да те заборавам, верувај ми.
Дедо, добро си? Добро сум. Каде беше? Излегов малку, да прошетам малку, кирки. Но како да изумив каде живеам, ете така беше. Дедо, јас денес ти се налутив малку. Прости ми те, молам, добро? Се извинувам, дедо. Не мислев така, ке ме простиш, нели? Јас се извинувам, дедо. Не можев... Не можев да се воздржам и ти викнав. Уф, проклета уста. Прости ми. Зарем сте ме викнале? Јас не се сеќавам. Што ако сте ме викнале, де? Треба да се налутам? Нема. Помалечките крешат, а големите простуваат. Хајде сега да седнем и да јадеме. Многу сум гладен, да ти кажам право. Колку сум гладен. Може би ќе се сетам што се сториле вие двете. Каде е татко ви? Дедо, тато има малку работа, ќе дојде. Па добро, ајде седнете. Ајде. Уште малку остана до надпреварот за влечење алат мухтарес, али го нема никаде. Значи, ние сме победници. Каде си бе, капетане Салих? Ајде покажи им што можеш да направиш. Немој да им го дозволуваш ова. Добар ден. Дедо Салих, како си? Он ми дојде. Мислам, добро дојде, сине Бариш. Татко ти како е? Уште се чеша, а? Постојано се чеша, дедо Халил. Истото па истото. Зарифе, ова е за тебе, повели. Што е ова? Е, отвори, ќе видиш. Хајде. А што ќе правам со ова? Чекај, не ме тепајте, молам, немој да ме тепаш, те молам. Немој. Епа, пред некој ден беше нервозна и сеќа искршаше, па си реков да ти направам еден бастун наместо нас да не тепаш да си мавзаш со него. Ама држи го подалеку од мене. Добро, ти благодарам. Ти се допаѓа? Секако ми се допаѓа. Здраво на сите. Саваш, добре не дојде, синко. Повели се. Дојдов да ја земам Зарифа. Зарно нека е? Па за... кај капетан Салих. Дедо, тато има малку работа со бродчето. Таму ќе треба да одиме. Дојди ти ако сакаш. Не, ти благодарам. Ќе си одам јас. Подготвени? Три? Два? Еден? Ау, ау. Самет победи! Браво, Самет! Опа, дојди, синко, дојди. Вистински маш не бега. А? Секако дека не бега. Мажот не смее да бега. Не смее. Не смееш, така? Зошто ме гледаш? Нема ништо да ти направам. Ке ни ја кажеш вистината, така? Ова, јас... Синко, зошто така правиш? Зарем не ти е жал? Го приведоа чичко Салих, мемо. Не гледаш колку ми е мене жал? Ти си добро дете. Хајде, кажи, мемо. А? Еј, што се случува, Зарифе? Мемо, што знаеш ти, а? Хајде, мемо, слободно. Кажи, кој те натера да купиш? А? Се кол нам не сме... Томер ме натера... Што те натера да купиш? Омер, секако. Време е за играта со... Епа, сега ќе почнеме.
Не успя! Не! Не! Не успя! Айде! Осман! Мерт! Оу! Мерт е победник! Браво! А вълно ти е? Осман, овој те победи! Е, па добро. Тоа велам, Омер. Ете, ќе чекам. Айде, дојди. Сакав да те видам. Айде, добро, до гледање. Ке те чекам. Како така зборуваш? Како можеш да му кажеш дека сакаш да се видиш со него? А зашто го повикавме? За да се видиме, така? Не, не, велам зашто толку отворено и блиско се изразуваш. Господе Боже, што сакаш ти да кажеш? Веќе и онака сум доволно нервозна. Намерно така зборував. Ебе, ете се нервирам јас. Што да правам? Макар и да е намерно. Знаеш ли што треба да правиш? Поиграј си со Сехер. Се колнам, двајцата сте исти. Добро ќе се согласувате. Ајде, од каде го извади сега ова? Како ти вака ќе си најатиш на секој мој збор? Да, на секој збор ќе се и најатам. Имаш нешто против? Ќе си најатам за се што ќе кажеш. Со Омер ќе разговарам како што ќе посакам. И ќе учествувам на надпреварот за убавина. Е, како не? Нели не сакаш ти да учествуваш, така? Од каде тоа сега? Не кажав дека се откажувам. Ке учествувам. Тоа е моја одлука. Мој живот. Моја убавина. Се е мое. Се е мое. Зарем тебе ли ке те прашувам? Се е мое. Леле, леле, се колам, дека ќе шо не свестам, ме молам, не знам што да правам. Друго, изводите ме, одовте ме молам. А, Омер, ти си голем маш, а се уште се плашиш од риби, а? Реков дека овој се плаши од риби, реков? Дечко, ајде зборувај. Ако не зборуваш, цела ноќ ќе пливаш со рибите, ме слушна ли? Не се колам дека ништо не знам, само изводите ме. Види, ако сакаш подразмисли уште малку, но не знам колку ќе издржиш, не знам. Не ми се верува, самиот го сторил тоа, а го наклеветил татко Сали. Абе не, така ме судија, ме се колдам, ака не, така не, само изводете. Ајде, не почам да ги гледам, веќе ни ме, ме, молам изводете. Ајде, тогаш кажи ни, зошто го натера Мемо да го купи тоа? Ало, додека не ја кажеш вистината, тука ќе бидеме, јасно ли ти е? Ако треба три дена во вода ќе бидеш. Стисни, стисни го. Помош! Помош, извадете ме. Извадете ме, одавде ме молам, извадете. Слушај ме, ваму. Татко ми е во притвор. А? Тоа не ти е јасно? Ајде, кажи ја вистината. Кажи ја веќе еднаш. Абе, не знам секундо. Секундо, веќе ништо не знам. Види, ваму, ќе го срушиш рекордот во нуркање, знаеш? Ајде да пробаме. Колку време ќе издржи под вода? Ајде, не пробуваме, зашто ајде, да издржам, не малам, не малам. Стој бе малку мирен. Помоќ, може така одавде! Помоќ! Помоќ, ја молам! Што се случува овде? Не, какви се? Какви се? Не можам да ги гледам. Види, помош. Што правите, бе? Да не полуде, Саваш, што правите? Тато, кога те ослободи, а? Бев на судење утро во име ослободи, е. Истрагата ќе продолжи. Добро, вие што правите, кажете ми, а? Што ме кабараш ти во Бурево? А, со помене кај капетане Салих. Добро, ни дојде, капетане. Тато, овој бил виновен за се. Овој манијак сам си ја отрул својата нива со насади, замисли. Лажат, лажат, верувај дека лажат! Лажат, лажат, лажат! Немој ти да лажеш. Се трудиме да го натераме да зборува, капетане Салих. Не бива на ваков начин, деца. Не бива вака. Човекот се ежи од тоа. Погледнете, ќе кризира од страв. Зар сте виделе на ваков начин да се добива правдата? Хеј, а знаете дека не креваме раце на безпомошни, нели? Полека, ајде. Да те благослови, господине Салих. Седни, ајде. Седни, ајде. Мангуп, моли се капетан Салих што дојде, инаку цела ноќ ќе имаше работа со мене. Ајде, оставете на сам, ајде. Е, добро, ама тато... Зарифе, ајде, ќерко Реков. Сигурен си, капетане? Ајде, Самет, ајде. Ајде, оставете на насам, ајде. Добро, како сакаш. Ако ти досади одмавање, викни не. Ајде, Самет, ајде. Не бива вака.
Еј, а знаете дека не креваме раце на безпомошни, нели? Сега е време за играта со Вреќи! Сестрите ке победат! Ајде, ајде, сестра, ајде! Ај, ајде! Ај, сестро! Ај! Ајде, сестро, ајде! Ајде, ајде, рипе! Браво! Браво! Победници се караванджиите! Севги! Омер, види, синко, животот е многу чуден, знаеш. А, синко мој, кога ќе остареш како мене, ќе сватиш. Човек се соочува со разноразни работи. Потоа еден ден ќе се навратиш, во минатото ќе си кажеш, вредеше ли за тие грешки, бе? Рустем го скара цело село. Дојдоа и ме приведоа дома. Една ноќ бе во притвор. Ама јас не се лутам. Се колнам, не се лутам. Кој знае што ти сторил татко ти, што ти си посегнал на вакво нешто, само ти знаеш. Точно е, што се не ми направи. И сам ја знаеш. Секако дека знам. Ама овие работи не се оправаат така. Да предпоставиме дека јас сум виновен. Дали татко ти поинаку ќе се однесува кон тебе, каже ми? Дали ќе ти рече синко, дали ќе те гушне, ќе го стори ли тоа? До сега во животот мој, не се сетјавам дали еднаш барем ме гушно. Ни еднаш ми не кажано дека ме сака, например. Што ме така? Тебе ти доликува како еден маж да разговараш со него. А, не може, ќе ме убие 100%. Омер, не ме сваќај погрешно. Не велам за себе, верувај ми. За тебе зборувам. Јас не сум виновен. Човек најдобро си се познава себе си, нели? А? Но ако продолжиш вака, сиот живот ќе бидеш прегазуван, верувај ми. Само тоа сакам да ти го кажам. Многу големо срце имаш, капетане. Би сакал ти да ми беше татко. Големо срце не се прави со пари и со богатство. Туку со љубов, знаеш, нели? Ајде, стани, синко. Стани и оди. Ајде. И покажи му на Рустем кој е вистинскиот тага. Договорено? А ќе ми простиш за ова, капетане Салих? Јас ќе ти простам. Но најважно е самиот на себе да си простиш. Омер, знам дека не е лесно. Треба да се соочиш со твојот татко, ама мораш да зборуваш со него. Ајде, оди, спаси се од татко ти. Ајде. А Ирлија нека, тато е на слобода. Каква слобода? А, дедо, ние не ти кажавме за да не тагуваш. Рустем нечесникот му стори зло на татко ми, но тој сега се спаси. Готово е сега. Оп, вистина велиш? Сега ќе ја земам пушката и ќе пукам право во неговата глава, така да знаете сите. Помина, дедо, помина. Готово е. Е, ако помина тато, каде? Зошто не деде? Разговараа со Омер на бродот. Со Омер? Омер бил виновен. Си изнервирал и ја уништил нивата на татка си. Да, имав татко како Рустем, не само нивата нивна, туку целото село ке им го уништев. Како и да е, важно тато се спасил. Уф. Е, па добро, оди си, имам еден куп работа, навистина. Го најдовме виновникот. Ти каква работа имаш? Треба да се подготвам за надпреварот за убавина. Селаните ги дегустираат јадењата и... Победник е господја Асуман! Асуман! Браво! Браво! Држите! Дојдете! Ајде, дојдете!
Ја не знам. Три! Од другата страна, Хатидже Тица! Три! Хатидже! И Хатидже! Хатидже победи! И сега имате чест и задоволство да ја чуете нашата селска музичка група! Музичката група... Како се викаше, бе? Што те казните, бе? Им си е снафите и сестрите. Им си е снафите и сестрите! Шипилдак! Йо-йо! Шипилдак! Йо-йо-йо! Hey, Шипилдак! Айде, аплауз! Hey, yo! Шипилдак, ида, бери си баба, чисерен сакна, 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 бада, нека се дим на зову и шла, баха нища ми топо на гъска, вижда, yo! Шипилдак, да ве чуем сите! Айде, раце горе, да ве чуем! Сестрите сега се на ред да пеа, секогаш ме први, секогаш ме први, јас и сестра ми, ејо! Моја жото лавче, ајде, спаси ме! Ајде, браво! МС е Стофи! Да ве чујам сите! Ајде, раце горе, да ве чујам! Браво, браво, дечки! Бе, татко, ти малку ти прави искрено. Ти си многу голем, не смаско, убаво ти вели. Како можеш е тоа на човек како капетан Салих да му го направиш, бе, глупав? А? Како можеш е, бе, Омер? Како можеш е, бе? А, бе, Омер, и што ако тебе... Што ако тебе те родила мајка ти, а? Што ако те родила мајка ти, кажи, што направи, зашто се роди, што промени во селото? Каква добрина направи? Каква добрина направи, што само без врска талкаш наоколу и ништо не правиш? А, бе, Омер... А, бе, Омер... Знаеш што ти не си ништо по-добор од татко ти? Истиот си како него, дури по-лош си. Само знам ја што ќе направам. Много добро знам што ќе направам. Омер не е тука. И капетан Салих не е тука. Да не му се случило нешто, а? Немам доверба во тој човек. И јас немам, но... Не грижи се, татко ми ќе го среди. Да. Ајде ќе задоцниме. Добро. Каде одите? Треба да се подготвам. За надпреварот. Зарифе, што правиш ти, а? Кажи ми, како можам да те предомислам? Не може да ми се мешаш во се. Бога ми, сестра ми, навистина те скрути се веш. Епа,
со селани на село Шипилдак, сега ќе се види кој е најсилен. Ги поканувам сите надпреварувачи тука. Ајде бе, кај се мускулите? Вас ли два сати ќе ве чекаме, а? Ајде. Ај, разделете се, ајде. Ајде, не може вака. Ајде бе! Зарем не сфати дека не можеш да ме победиш? Јас никогаш не сум ги сватил работите со ваше. И сега сме кај долго очекуваниот момент, играта со најдолго очекуваниот резултат. Исто како дербито на Каршијака и Ѓостепе, кој ли ќе победи? Дали се спремни за игра? Влечење со алат! На едната страна е агата на парите, силниот и мускулестиот Рустемага! Каде е мојот противник? Нема никој, зарем нема кој да се надпреварува. Каде е Салих? Каде би можел да биде тој ага? Тој сега си ја чука главата од сите дзидови. И што ќе правиме сега? Бидејќи Рустемага нема противник, може да го прогласиме за победник. Јас сум во право, а што ќе речеш ти, Селим? Да. Што ме така, јас ќе треба само... само, значи да... да соопштам дека победник оваа година... Народе, јас не сум мртов, не сум. Рустемага против капетанот на капетанијата на селото. Борецот со неправдата, таткото на Зарифе, капетанот Салих! Живеј, капетан Салих! Секој нека си одбере свој тим и нека започне играта! Старт!
Абе, къде си тук, доктор, бе? Помини на ова страна! На погрешна страна съм тръгнал. Прости, капитан Салих. Не е важно, Осман. Оди на свое место. Що е, Яшар? Сакаш да си го платиш дългот? Слободно, слободно, оди. Те познавам аз, Яшар. Оди, слободно. Е, слободно. Секој може да избере својата страна. Ајде, бирете страна па да почнеме. Погледни си ја својата страна, па потоа мојата. Јас сум доволен за тебе, Русте Мага. Е, па тогаш, јас ке одам на страната на син ми. Дедо, што правиш сега? Сакаш да се повредиш на оваа возраст? Не дозволува женски да се надпреваруваат, инако и јас ке се фатев. На време дојдовте, пријатели. Хајде. Хајде, лаво. Добре дојде. Салих, ова ти е последна шанса. Хајде, ага. Хајде, хајде да почнеме. Рустам, ага. Хајде сега. Подготвени ли сте за старт? Пријателе. Три, два, еден. Лаво мој, влечи, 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 бре. Хајде, влечи, влечи. Сега е најтешкото. Адонис. Влечи! Лаво мој, влечи ме лаво! Ме влечи! Ајде, ајде, ајде! Ајде, лаво, ајде, влечи! Ајде! Ајде, ајде, ајде! Ајде, ајде, момци, ајде! Тоа се силни момци. Нашите. Шампионот е капетанот Салих. Секоја чест, момци. Изгубивте од неколку мина. Какви мажи бевте вие, бре? Мојот непотребен си номер подобар беше од вас. Рустем ага, вака стојат работите. Доволни се тројца вистински мажи. Наместо сите твои подкупени луѓе. Омер! Омер! Каде беше, бре? Тука сум, тука сум. Дојди, маму. Каде беше? Ние се влечкаме по земја, ти си уживаш по кафеани, така? Каде беше? Рам да ти е за се што сум ти дал. Каков син беше, бе? Не стој така пред мене. Доста, бе, веќе престани! Доста е веќе! Молчи, замолчи! Сето да не зборуваше, така? Зборуваш и те слушав! Ама сега јас ќе зборувам. Јас се сум. Јас ги уништим производите од нивата. Капетанот Салих не е виновен. Јас сум виновникот. Јас знаеш зошто? Затоа што јас тебе не те сакам. Затоа што не те сакам. Како така зборуваш? Дали се слушаш што кажуваш? Дали се слушаш што зборуваш? Да, те слушам, слушам. Само послушај ми ти мене, на секогаш не навредуваш и ме понижуваш, мене, сестрите, мајка ми. Се до денес сме живееле не сваќајќи дека ние тебе никогаш не сме ти биле семејство, туку робови сме ти биле. Ало, ало, да ти е брату мој херојски, како Спартакус си? Се што посака да направиме, се направивме, се што ни нареди исполнивме, а ти бе? Ти што направи? Продолжи да се однесуваш како да не постоиме. Не навредуваше, не тепаше. Секој ден истото. Слушевам, Рустемага. Ако само уште еднаш го направиш тоа, не само нивите, и куќата и тебе ќе те изгорам. Со кое право така зборуваш со мене, а? Те баркам од дома. Сушност, не само од дома, туку и од село. Рустемага, полека малку. Ти навистина си многу тврдоглав човек. Детето застанало тука пред тебе и ти кажува нешто, а твојата тиква како од мермер дае. Слушева му. Ќе ми ги запалиш живците и ќе те фатам, ќе ти истепам тука пред сите. Ајде, оди си. Дојди, лаво. Дојди, синко. Дојди, маму. Ајде. Се молам, прости ми, капетане Салих. Ништо страшно. Ти си голем маж, нормално, се случува.
Простано ти е, се е, брат. А сега дойдо на ред най-убавите девойки на Шипилда! Подготвени, за кратко, ќе кажеме која е најубавата девојка на селото Шипилдак. Подготвени ли сте? Подготвени? Сега ќе го земам пликот. Епа, искрено и јас сум возбуден додека го отворам писмово. Која ли ќе биде убавицата на селото Шипилдак? Сите се убави, нели? Е, драги сограѓани, значи место број 4 на Шипилдак. Убавица на мудриот патлиџан. Е, сестрите, Илкнур и Сехер! Браво за нив, да. И двете одеднаш се под број 4. Така, сега ќе ја кажам трето пласираната. Од караванджиите, Севги! Аплауз! Браво! Нарете! Второпласираната! Која ли е второпласирана, а? Дали некој може да предпостави? Од Германија, Зејно! Не Зејно, Зејнеп! И дојде ред да објавам најубавата на селото Шипилдак. Значи, најубавата девојка на селото! Најубава е Зарифе од Топракови! Аплауз! Браво! Да, ти си најубавата, да! Браво, Кирко, браво! Убавице моја! Дозволи да уживам малку. А, не сакам. Како така, па ти си најубавата, мора да ставиш на главата, како не? А, не сакам, не ја ставај, не сакам. Е. Јас не сакам, зарем не разбираш, тука има куп девојки, стави ја на некоја од нив. Јас сакам. Е, остави ја, таа моја круна. А и тоа е наше право? Ја одне се круната! Што му е на овој бе? Што? Аааа! И што се случи сега?
И што ќе биде сега? Јас ништо не сватив, тато. И? Го доби тоа што го сакаш. Сега среќна си? Ти олесна? Да, среќна сум. Навистина ми олесна. Е? Се гледа. Не трескај глупости. Зошто така зборуваш? Знаеш дека не сакам вакви работи. Се и наетав со тебе. Да сакав круна, ќе ја земев круната. Ама јас не можам да си објаснам. Ти велам дека те сакам. Дека сум љубоморен како куче, а ти гледај како се однесуваш. Слушај ме добро. Никој не сме да ми се меша. Никој. Ниту пак ти. Никој. Дојди малку. Што правиш? Дойди, остави ме. Дојди, стани. Ајде, остави ме. Каде ме носиш? Остави ме, ајде. Остави. Кога ќе стигнеме ќе видиш. Саваш? Брат, доволно си возрасен да знаеш како да се однесуваш со дамите. Е, брате, што ти е тебе, бе? Ајде не се мешај. Оди. Ајде, дојди, дојди. Ајде, оди, оди, житице. Нема да дозволам да ми наредуваш. Ако сакам и грдо ќе одам. Ако сакам убаво ќе одам. Како сакам? Каде сгрешив јас? Море. Ајде, оди. Доста веќе. Ти луда да не си, ма. Дојди ваму. Не доаѓам. Зарифе, не си играј, дојди ваму. Конечно, конечно ја земав круната. Сега ќе ми се вратат паричките. Шина си гатачот. Сега ќе си ги земам паричките. Што е ова? Каква круна е ова? Не ми се верува. Каква круна даваат на победникот? Што е ова? Господе, господе, ќе ги изгубам парите што направам сега. Те фатив, шина си. Што правиш, шина си? Да не си полудел? Што правиш, а? Зошто ја зема круната на девојката? Ајде, кажи ми. За тебе, моја сакана, шефика, шефика. Кажи ми, дали има поубава на светот тебе? Момент, шина си. Какви работи матиш? Жити Бога, кажи што правиш, ајде. Ништо нема там, ми лажи ми се. Си наоѓам за анимација сред село. Само толку. Немој да ме лажеш. Јас знам каков проблем имаш. Разбери. Ниту една личност на светов не може да ме свати мене. Парите се кај мене, шина си. Што? Што? Значи ти ги украде парите? А? Змија сум хранал до сега. Јас те закитив со своја круна. Ти ми беше најважното нешто од се. Те мирисав како цвеќе. Те штитев и се грижев да не ти наштети некој. А ти зарвака сега. И ги украде парите, така? Ти, шефика. Ти ли, шефика? Ти ли? Ти ли, шефика? Доста. Добро. Заврши. Не кажувам приказни. Ако не ми ја кажеш вистината, се колнам дека ќе ги запалам. Ах, бе, девојко. Зошто не можам на крај со тебе да излезам? Зарифе? Уф, што е? Што е? Зарифе, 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 не те сакам, оди си, ајде. Е, добро де, малку претерав, окей? Малку претера? Со денови ми се мешаш во се. Кој си ти? Со кое право толку ми се мешаш? Што се замислуваш ти? Кој си ти? Што се замислуваш ти? Јас сум еден човек кој што лудо те сака. Добро? Претерав малку, извини. Хајде да ја затвориме темата. А, не ја затворам темата. Ке видиш како ќе ја затворам темата. Оди си сега, не те сакам. Признај дека и ти ме сакаш. Не те сакам. Не се и најети, признај дека ме сакаш. Не те сакам. Ме сакаш. Не, не те сакам. Ете се покајав што те засакав. Што рече? Што реков сега? Бегај, Зарифе, бегај! Зарифе! Заинает на ноките, денот секој ден се раѓа. Покрај сета така, ако си заинает среќен. Ако заинает, не умираме покрај смртта. Со љубовта не бива да се инаетиш.
Не можеш да го избришеш саканиот. Ајде, полетај со крилјата на љубовта. За инает летај со дупли крилја. Ајде да видиме колку ќе можеш да се спротиставиш на љубовниот ветер. Бегај, диво цвеќе, бегај. Ама нема да те оставам сама, да знаеш. Дојде, што ќе правиш сега? Да седам тука? Не се занесувај, Зариф. Зарифе, Зарифе, отвори врата, Зарифе. Отвори, отвори, сакам да поразговараме, Зарифе. Не можам. Оди си, те молам, оди си. И што ако се криеш зад вратата? И ти мене ме сакаш. Ме слушна? Зарифе, мене ме сака! Затворај ги вратите, затворај ги прозорците. Но јас ќе најдам начин да влезам во твоето срце. Не си оди. Дали ме слушна? Што направив? Зошто не можам да се воздржам? И што ако се кријам сега? Готова сум. Што ако се кријам? Готова сум. Зарифе!
Зарифе! Зарифе! Ей, што правиш да не ме мавнеш по глава? Да, ако се качуваш вака, следниот пат ке те удрам. Ајде, оди си. Ке не види некој, оди си. Се додека не излезеш, никаде не одам. Ајде, ти реков, оди си сега. Добро, уште, колко ќе трае ова, кажи ми? До кога мислиш да бегаш од мене? Од каде знае дека бегам? Господе, на лице ли ми пишува? Не бегам, зошто да бегам? Не бегам од ништо, нема такво нешто, не е вистина. Не сакам да излегувам надвор, тоа е се. Не ми се излегува и толку. Е добро тогаш. Тука ќе зборуваме. Може? Не може. А, што правиш ти? Зошто си толку крута? Јас сум крута? Ти, сосила, сакаш да влезаш во мојата соба, а јас сум крута, така? Јас сум крута. Ајде. Знаеш ли што? Ти тераш поголем името од овците на дедо Халил. Никој не смее да те допре. Лисица ни заедна, жар да плука онаму каде што јаде. Знам што ќе му сторам. Амага, па дали го сега омар? Погрешил тој несмасник. Сигурен сум дека ќе се покае. Не сакам да биде лош пример на девојките. Нечесникот не сме да стапне кај мене дома. Ни вода нема да добие. Па да видиме што ќе прави. Ага, јас мислам на другото, на Османи Керкати. Велам што поскоро... Да ги вечеме Осман и Илнур, да ни олесни малку, да е? Ме разбираш, нали? Извини, Мухтар. Но јас немам доверба во никој. Види што ми стори мојот собствен син. Кој знае што може другите да ми сторат? Не, немам доверба. Вратите ми се затворени за сите кандидати на ќерка ми. Е, многу убава работа е ова. Каква е оваа работа, бе, пријателе? Пропадна работата? Чисто, бе. Мухтаре, повелјага, ми текна нешто. Е, што ти текна? Велам да го пратиш твојот Осман на неколку дена кај мене, а? Што велиш, а? Да видиме, дали ќе се вклопи во нашето семејство? Да го тестирам. Ке се вклопи, ке се вклопи. Мојот син е највен и многу неискусен. Каде и да го ставиш, таму ќе си седи. Нека се сближат со Хатиџете, ајде. Добро, добро, гратис ќе ја испратам и Сехер. Многу си умен. Веднаш ќе ги изместам децата, веднаш. Доста бе, ти веќе престани, доста. Ако продолжиш да се смееш, кога ќе ти ја шлап на мен, ќе видиш тогаш. Дадо, со Динове веќе не излегуваш од собата, не ли ти здодеа? Не ми здосади, не сакам, нема да излезам. И што си запнала? Нема да излезам, може би седам за да овенам во оваа соба. Што ти е гајле тебе? Добро, тогаш добро, ајде, седи се во собата и завиткај се во пејажи наконе. За својот инат да си полудеш во собата, добро? Добро. Намерно ли правиш вака? Што правам намерно, а? Со денови не си се зафатила со некоја работа. Сега дојде ред, јас да фатам. Ми префрлаш, а? Е, не те сакам, да знаеш. Не сакам собна услуга. Ајде, оди си од тука. Оди си, ајде. Е, добро, тогаш овени си овде од динајте, не чеке. Нема одмор за мене. Еј, како фина е, теј. Со денови лицето не можам да го видам. Сестра ми, навистина е полудена, значи. А, Саваш, заарно нека е. Добро, сестра ти, како фина е те, како... Абе, ми излуди, не излегува од соба. Мислам дека ќе полуде на крајот, да ти кажам. Што и да и речеш, джабе. Види, ајде, помогни ми, дај ми некоја идеја. Не може ова вака, мора да ја видам. Имам една идеја, всушност, ама... Дојди со мене. Дојди на вам. Слушай.
Шефика? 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 Што е? Јас не зборувам со тебе, остави ме. Остави ме. Ти остави ме, шефика. Не зборувам со тебе. Зошто не зборуваш? Нели се смиривме? Нели се договоривме? Еве, земи. Еве, ти ги оставив. За чудење си. Си добил наследство од прадедоти од Египет, а јас немам појма шина си. Што сум јас во оваа куќа? Што ли сум, а? Види, ти си кролята на мојата глава. Ти си султанката на моето срце. Ти си нашата кралица, нашата птица. Ти си ли се? Молчи, бе. Молчи. Ми здосадија твоите лаги. Што ќе правеше со толку пари, а? Како што ќе правев? Ќе ти направев многу убаво изненадување, мила, за нашето семејство. Ај, срам да ти е. Еден од твоите синови е во тешка депресија, а ти не го ни забележуваш. А, кој е во депресија? Бариш. Ај? Жити Бога, зборувај со него. Кажи му нешто. Па ти си негов татко. Не грижи се, мила. Јас сум супер татко. За две минути ќе го решам проблемот. А, па нели ќе помогнеше? Господе Боже. Не, лаво мој, миличок мој, каков проблем имаш? Јас сум ти татко, може слободно да ми кажеш. Тато, те молам, не сум расположен. Сине, ние сме семејство кое што стапнало на секој агол од оваа земја. Кога ќе паднеше некој, веднаш ти помагаме. Тато, не се мачи за лудно. Аман, човек не може да ви помогне. Посакав да решам проблем кој не сум успел да го видам досега. Зошто ме одбегнуваш? Говораш невозможното, тато. Нема невозможно, синко! Технологијата го достигна својот врв и луѓе клонираат. Ако се соединиме, се ќе успееме, баш се! Тато, мислам дека малку задоцни за себе ова. Задоцни, така? Значи така. Значи задоцнив. Како да поверувам на тоа? Господе, не ми се верува. Шефика била во право. Каков татко ли сум јас? Јас не сум се погрожил за своите деца. Ги запоставив своите деца. Господе, Боже ми, не треба да живеам. Не треба, не треба да живеам. Синко, прости ми. Прости ми. Каде? Каде замина? За джабе го кажав сето тоа? Сам со себе зборувам? Не, не. Не можам да разберам. Не разбирам што читам. Ми студеа се тоа. Не, не, морам да сгазнам на земја. Морам да сгазнам на почва. Ова веќе не може вака. Ке ослепам гледајки во овој бетон. Не можам веќе. Аман, ќе го тргнам ова, не сакам да го гледам. Не сакам, добро? Е, вака е подобро. Е. Дадо, брзо дојди. Што се случи? Се случи нешто многу лошо, дадо. Што тоа, Емине? Ќопук. Што му е, кажи? Ќопук падна во барата, дадо. Се потруди да го извлечам, ама не успевте, молам. Помогни ми, ако не се забрзаме, ќе се удави. Работата е завршена. Дадо! Зарифе, што се случува, ќерко? Брзам малку. Господе Боже. Емине, каде вака многу бргу трчате во чево? Отиде по ќопок, дедота. Не грижи се ти, се е во ред. Може би и малку сум претирала овој пат. А зашто така стори, мари, ќерко? За да и го скршам и наетот, дедо. Не сакаш да излезе од собата. Убаво сторив. Со денови го немам видено копук. Сигурно и не достига. И не достига, нели? Секако, на човек му не достигаат саканите. Ако не ги види, ќе биде несречен. Дедо, зошто е толку тешко да си среќен? Кој рекол дека е тешко? Секоја работа треба трпение, терко. Мора да платиш за тоа. Ако не платиш, ќе биде среќен. Види, ако не платиш, ќе биде сречен. Тоа е како сено кое гори. Се ќе се опустоши. Нема ни душата да ти се затопли. Во право си, дедо. Повторно си во право. Дозволи да погледнам. Емине, погрижи се за мачките, мила. Добро?
Дедо ми повторно ја право. Не успеав да издржам. Веднаш се откажав. Требаше да сум заедно со него, да се бориме за љубовта. Дали тој мене ќе ме разбере? Како можеше да би го сториш тоа, Емине? Ме изгоре веднаш. Веднаш ме откачи. Срам да вие ме изгоревте. Предавникот едвај чекал да се случи такво нешто. Ах, Емине! Ах, Емине, како можеше да го сториш тоа? Срам да вие ме изгоревте. Изгоревте. А јас пак зошто сам горам тука? Нека изгоре казанот. И тој нека изгоре. Зошто сам тагувам? А, вистина. Се прашувам зошто. А, Осман ме бара. Тој почувствува. Значи се уште срцето не чука еднакво. Ало? Ало, Емине. Ако си слободна, би сакал да се видам со тебе. Да, слободна сум, повели. Добро. За половина час да се видиме кај нашата кафеана. Покрај обалата. Може. Сакам да разговарам со тебе нешто. И јас тебе сакам да ти кажам некои работи. Добро. Ајде до гледање. Фасуман, не мршти се вака. Некој ќе помисли дека се случило нешто лошо. Што уште, Шипика, а? Има ли полошо од ова? Човекот не ме сака, ме одби, не ме сакајте. Не трескај глупости. Тоа не е вистина. Видов како те гледаше додека траја веселбите и господин Салик те бендисува. И мене, така ми се чини, но види, некако тој секогаш изгледа недостижен. Ох. Што ме така и ти биди недостижна, Асуман. Како ќе успееме, душо? Ние сме соседи. Оф, леле, јас не помислив на таков начин. Однесувај се како да не ти е гајле. Па да видиш колку повеќе ќе те цени. Оној кој бега е бркан. Ако бегам, како ќе го видам Салих? Не ми се верува, Асуман. Што зборуваш? Нема да бегаш вистински. Ке бидеш пред неговите очи, ама нема да се откажеш. А-а! Ке се запреша што се случува со господја Асуман. А? Помош! Што беше тоа? Шина си, пак се случува нешто. Ај, Лила, ајде, ајде. Шина си? Да не се случи нешто, Шина си? Срце во ме заболе. Кога си далеко од мене, не можам да дишам. Шефика! Вистина? А јас мислев дека се случило нешто важно. Шефика, те молам. Прости ми за се. Прости ми предпадне. Многу ти сгрешив. Те молам, прости ми. Шефика! Шефика! Ај, женава е во право. Кога нема да трчам по нив, тие ќе трчат по мене. Копук! Каде си? Ајде излези! Копук! Каде си? Копук! Ме! Ме!
Што? Што се случува? Што правиш ти тука? Оф, добро. Лоша шега беше, немав друг избор, што да правам? Ама се извадив од памет, помислив нешто му се случило. Во право си, да. Во право си, ама не можев да те натрам да излезеш од дома. Добро, ете излегов. И што се промени? Што се промени? Епа, јас сакав да те прашам што се промени. Зошто бегаш од мене? Не бегам, зошто да бегам? Посакав да се одморам малку и да поседам дома. Може би сакав да бидам без тебе, добро? Не е добро. Не поверував на тоа. Очите не зборуваат така. Пред некој ден сама кажа дека се сакаме. И самата си свесна. Зошто се плашиш од тоа? Не се плашам. Јас од ништо не се плашам, јасно? Што ме така, зошто криеш од мене? Зошто не ми го покажуваш лицето? Зошто не дозволуваш да го доживееме тоа чувство? Какво чувство е тоа? Ајде, не трескај глупости. Зарифе, доста веќе, доста. Не си најати. Нели заедно шетавме? Сега што се смени, кажи ми. Ајде, кажи. Многу работи се промени, господине Саваш. Не можеме заедно да се шеткаме. Зошто да не? Ке полудам. Не разбираш, така? Во село сме. Ние сме во село. Јас живеам тука. Не смеам да се шетам со тебе кога ќе посакам. Кај нас нема дечко, девојка. Што рече? Дечко и девојка? Што ли реков? Слушнавте ли? Еве сите слушна. Нели има сведоци? Слушнавте што кажа? Сведоци сте? Дечко и девојка, така? Јас не реков такво нешто. Не ми ги превртувај зборовите. Добро? Јас и сватив што требаше да сватам. Сега ќе одам кај капетан Салих и ќе му кажам дека те сакам. А потоа заедно ќе си шетаме во ред. Да не си полудел. Е, се колнам, ќе те убијам. Не се плашам од тебе, Зарифе. Сега ќе им кажам. Врати се, ама не се занесувај. Господи Асуман. Господи Асуман, каде вака? Нема ли да ме поздравите? Господине Салих, не ве забележав. Добар ден и на вас. Добар ден. Застани, ти велам, застани. Што се случува, деце? Капетане Салих, сакам нешто многу важно да ти кажам. Добро, на татко ми ќе оди по риба, не го задржувај, ајде. Зарифе, кажи, кажи, синко. Да, ама не знам како да кажам. Добро, ако не знаеш, не кажувај. Зарифе, кажи, синко. Знаете дека ние се преселивме во ова село, така? И изгледа тука ќе останеме. Јас сум возрасен маж, сакам да воспоставам ред. Секако. Велам да... Оф, леле. Ако прифатиш... Би сакал да работам кај тебе. Сакам да бидам добар капетан и добар рибар. А ако си спремен да добиеш син кој што ќе работи со тебе и ќе те поддржува, тука сум. Саваш, многу ме зачуди. Навистина. Јас не се сумневам во твоето човештво и во твоето пријателство никако. Но овие работи бараат трпение, знаеш. Бараат труд. Пред се, треба да сакаш работата. Мора да има љубов. Така? Таа љубов е вгнездена во мене, капетане Салих. А ако прифатиш... Еј... Самет. Што да кажам? Што ме така? Со среќа неке. Имам целосна доверба во тебе. Нема никогаш да ти изневерам, капетане. Епа, добре дојде. Благодарам, брате. Зарифе, ајде врати се на време до маќерко. Ајде. Ајде. Ајде ние, доводиме. О, Саваш, види, не се оди по риба на ваков ден. Што ти реков пред малку? Мора да бидеш трпелив. Сега мора да ја исчистиш мрежата додека ние се вратиме. А потоа ќе те научам да поправаш мреже. Јасно? Секако, капетане. Ајде доодиме. Ајде задоцнивме веќе, Самет. Ајде доодиме. Зарифе, враќај се дома. Добра. Благодарам што не кажа ништо. Ама тоа не значи дека нема да кажам. Јас сум голем инет. Само чекам погоден момент.
добре дойде. Заарно, нека е, Осман. Што сакаш да зборуваме? Мој кадем со фастаци. Барам каде е фама никако да донесат. Каде е мојот кадем со фастаци? Овде сум, Осман. Јас сакам кадем со фастаци. Сакам благо. Ти благо си? Не си. Може би никош не си била. Извинете, да ве прашам нешто. Ве слушнав, сакате каде и со фастаци? Да, нарачав. Но веќе два часа не миносите каде и со фастаци. Не миносите. Учете се за туризам и хотелиерство. Нека има повеќе фастаци. И, како си, Осман? Уште прашуваш, а? Не, ти е срам, еми не. Самет и пријателите како се, а? Пишуваат убави песни, така? Осман, не е како што ти си мислиш. Не ми се обраќај така, те молам. Не ми зборувај. Додека ми даваш мене надеж, им даваш и на другите. Јас не сакам иднина со таква девојка и мене. Јас ја се оженам со Илкнур, која е најубавата и најпрестижна девојка. Во ова село заљубен сум си во неа. Што да правам? Љубов е тоа. Ова ни е поканата. Ќе имаме свадба. Еве поканата, дојди ако сакаш. Ќе има и за вас маса ќе има. Маса ќе има и стол. Ова е мојот подарок за твојата свадба. А ова е подарокот за твојата една жена, така да си знаеш. Многу се одговарате. Многу ми не достигал када и со фастаци. Јас сакав да ти кажам дека помеѓу мене и Самет нема ништо. Иако имаме трпение, ќе ги поминеме сите пречки. Љубовта ќе победеше. А јас што направив сега? Што е? Зошто чекаш тука? Онака се сончам малку. Се плашиш да не зборувам со таткот, ја? Не се плашам. А зошто се смееш? Смешно ли? Тоа не се чисти така. Смешен си. Ти многу знаеш. Да, многу знам. Јас сум ќерка на рибар. Е па ако знаеш, дојди помогни ми, ајде. Мене ми зборуваш? Не, Зарифе. На една птица, полета и не изи кажав. Ајде, не биди инаете. Дојди помогни ми малку. Добро тогаш. Препушти ми го тоа мене. Што си направил овде? Знам дека ти недостасувам. Затоа чекаш со мене. Знам дека ти недостигам. Ме недостасуваш. Париж? Што е? Зошто си како тажно, Смајли? Не сум тажен, малку. Замислен сум и тоа. Го познавам тој израз на лице. Не можеш да ми излажеш. Не си среќен. Јас тажен. Зошто би бил јас тажен? Имам некоја причина да бидам тажен? Мислам дека нема. Ај, немој да бидеш сигурна дека не можам да те излажам, Зејнеп. Господинот Арда Бариш пак си го кажа своето. Бар еднаш заборави на недостатоците, окей? Хајде да поразговараме малку. Ке видиш добро, ке ти дојде. Зејнеп, ти благодарам, но сакам да бидам сам малку. Воред? Мислиш дека сам можеш да си ги решиш проблемите? Но мислам дека потполно грешиш. Бариш на вистина грешиш. Зејнеп! Добро, добро, послушај ме. Мојот Жолтко е многу разочаран. Ако јас со трпение ке го обвием твоето убаво срце. Никој подобро од мене не те познава. Нека ти текне како си поминувавме. Зарем не беше ни малку среќен? Еве вака. Добро? Отвори ги твоите сини очи и послушај ме, те молам. Добро? Покрај се што се случи, јас сум со тебе. Се трудам за тебе. Покрај
Се што минав, покресите тешкоти и јас се уште те сакам тебе. Кажи дали се појавила некоја која толку те сака? Кажи дали те се сакала некоја толку? Добро, во ред. Ајде. Ајде, оди се сега. Кога ќе дојде татко ми, ќе кажам Сава ши исчисти се и веднаш ќе ја научи работата. Ќе му кажам. Нема потреба, благодарам. Не може од прв ден да ескивирам од работа, нели? Јас ќе го почекам, капитан Салих. Ти навистина ќе зборуваш со татко ми? Ќе зборувам. Е, па добро ќе сториш, но јас не сакам. Ете. А што ако јас те сакам? Ништо нема да биде, ништо. Ти велиш дека не ме сакаш, ама не се делиш од мене. Каква врска има тоа? Ти велам дека лошо ќе те снајде. Не покажувај дека си толку заљубена, девојко. Навистина ќе полудам. Ако полудуваш, оди си. Ајде, оди си. Ама не можеш. Добро си, одам. Ајде. Не можам да одам. Нема да одам. Тука е убаво, времето е одлично и ми се допаѓа местово. Што е? Ова е бручето на татко ми. Сето ова е мое. И ти ќе работиш за мене. Како ќе ти кажам, така ќе правиш. Ќе ме почитуваш. Е, ајде, не должи. Тато, како да не можам да најдам подобар зет од осман? Добро, тато, добро. А? Добро, добро. Вади ме мрежа сега. Ајде. Ке зборуваме. Еј, господе, уште осман, уште тој ми фалеше покрај сите проблеми, значи, господе. Жал ми е за Емине, капетане. Откако дозна дека осман ќе се жени, таа ептен се разочара. Абе, осман е добар. Тој е највен дечко. Јас го сакам. Ама заради татко му некако студено ми е срцево. Еј, неба дело, рекле старите дека секое зло за добро, ете добро излезе и сега. Зарно нека. Така е, дај Боже. Со Господ напред, Емине нека се омажи со некој вреден, некој добронамерен дечко, некој добар, исто како неа. Само така ќе се спаси од осман. Ајде. Господи Асуман! Зрен тука бевте, господине Салих. Не ве видов. Ајде, ајде, добар ден, се гледаме. Убав ден! Господе Боже, дада Асуман постојано поминува од тука, велики дека не ве видела и дека не знаела оти сме тука. Мисли дека не разбираме. Ти гледај си работа, бе. Не се мешај. Зошто ми се лутиш, капетане? Ајде, гледај си работа. Може би жената излегла на прошетка. Како можеше да би го сториш тој, Емине? Ме изгоре веднаш. Не разбираш, така? Во село сме. Ние сме во село. Јас живеам тука. Не смеам да се шетам со тебе кога ќе посакам. Кај нас нема дечко, девојка. Што рече? Дечко и девојка? Што ли реков? Слушнавте ли? Еве сите слушна. Нели има сведоци? Слушнавте што кажа? Сведоци сте? Сега ќе одам кај капетан Салих и ќе му кажам дека те сакам. А потоа заедно ќе се шетаме во ред. Да не си полудел. Е, се колнам ќе те убијам. Не се плашам од тебе, Зарифе. Сега ќе им кажам. Капетане Салих, сакам нешто многу важно да ти кажам. Добро, на татко ми ќе оди по риба. Не го задржувај, ајде. Зарифе. Кажи, кажи, синко. Да, ама не знам како да кажам. Добро, ако не знаеш, не кажувај. Зарифе, кажи, синко. Знаете дека ние се преселивме во ова село, така? И изгледа тука ќе останеме. Оф, леле. Ако прифатиш, нема никогаш да ти изневерам, капетане.